Поради прогласената пандемија на коронавирусот, сите знаеме, владата нели донесе низа сет рестриктивни мерки и здравствени протоколи како заштита од самиот вирус. Со сет од рестриктивни мерки и здравствени протоколи се постави и одредени ограничувања на работата на деловните субјекти и извршување на работните задачи од страна на самите работници, кои своите работни обврски ги извршуваа од дома, согласно и можностите на условите кои ги даваше самите услови што ги имаа работниците при работа од дома. Имајќи ги во предвид сите овие наметнати околности, работниците од објективни причини не можеа и не се во можност целосно да ги извршуваат своите работни задачи, бидејќи се наметна други услови за вршење на одредени работи. Односно, мимо описот и пописот на работните задачи што ги имаат во актите кај самите работодавачи.